Денеска почна полагањето на државната матура. Директорката на Државниот испитен центар Мируше Амети го посети Средното медицинско училиште доктор Панче Карајозов. Вели задоволна е од стартот на полагањето како во ова училиште, така и во сите училишта во државава, каде почнало и се одвивало без проблеми. Главна карактеристика и во овој осми поред циклус државна матура е што најголемиот број од матурантите како изборен предмет го испрале странскиот јазик, а математиката само 2626 кандидати. Амети очекува успехот од просечната оценка од лани на државната матура, која беше 3,11, годинава да се покачи. Очекуваме подобри резултати. Значи, знаеме дека нашите ученици од целата Република Македонија се многу вредни и мислиме дека оваа година ќе се покачат резултатите нагоре. Значи, и наставниците беа максимално ангажирани да ги подготват учениците и се надеваме дека ќе добиеме поголеми и повисоки резултати од минатите години. Првиот ден резервиран за задолжителниот предмет мајчин јазик и литература. Македонски јазик полагаат 11359 кандидати, албански 5565 кандидати, а 397 кандидати турски јазик и литература. Технички проблеми немаат никакви, 581 ученик полагаат во моментот. Доколку фалеше легитимација кај некој ученик за идентификација, во текот за првите 15 минути донесува, така да немате никакви проблеми во овој момент сега. Учениците имаат 4 часа за полагање, иако некој од нив полагањето на тестот по мајчин јазик го завршија по неполни 2 часа. Мене лично не ми беше тешко, не се спремав многу, сега тоа морам искрено да кажам. Доста лесен ми беше тестот, го завршив за сат и пол, не знам за другите како е. А вториот предмет англиски. Повеќето, пошто у медицина, математика имаме само 2 години, така да не знам кој би сакал тоа да го полага, моце тешко исто. Па не беше баш лесно, ама како се учи на време, се решава. Вториот предмет што избра? Англиски. Зошто? Па математика ретко се бира во медицинско, бидејќи не се учи 4 години. А англиски си е јазик што е како задолжителен. Државната матура ќе се полага до 19 јуни. Пријавени вкупно се 17643 ученици. Ангажирани се 2117 наставници тестатори и околу 200 наблюдувачи. На 15 јуни ќе се полага странски јазик, на 17 математика, а на 19 физика, хемија, биологија, бизнис, историја, филозофија и естетика. Времето за приговори е 3 дена по објавувањето на прелиминарните резултати.